Председателските избори во Аргентина ја поставија сцената за тоа што може да направи генеративната вештачка интелигенција во кампањата. Хавиер Мили и неговиот ривал Серхио Маса користеа технологија за вештачка интелигенција за да произведат постери и видеа за да ги промовираат своите кампањи и да се обидат да се дискредитираат еден со друг. Тодека ја презема својата нова улога како председател, Повеќе од 40 земји ќе одржат избори, некои клучни, вклучувајќи ги Пакистан, Мексико и САД. А редакциите се подготвуваат за според Ногумина година која може да биде предиспекувачка за новинарите. You Знаете дека слободата на печатот е вградена во првиот амандман, но ние доживуваме политички момент кога многу политичари се чини дека ја доведуваат во прашање вредноста на независниот медиум и на новинарството како институција. Последната година на председателските избори во САД беше една од најнасилните за медиумите во САД, со чувари на печатот кои документираат напади, апсења и закани, додека американците се бореа со кампањите, пандемијата и масовните протести поради расната неправда. И таа безбедност е и лична, без разлика дали покривате митинзи или работи од таква природа, потоа постои онлайн безбедност. Друга грижа за мошави и неизиниот тим во меѓународниот центар за новинари е вештачката интелигенција, за која вели дека може да ги измами дури и најпаметните гласачи. Генеративната вештачка интелигенција брзо го менува информацискиот екосистем, а новинарите се многу загрижени и се грижат да се справат со длабоки фалсификати, со лажни вести и со дезинформации. Меѓународниот центар за новинари работи на тоа новинарите да ги имаат потребните алатки и поддршка преку својата иницијатива за разоружување дезинформации. Think... Сметаме дека императив е секој известувач искрено да стане известувач за дезинформација. Тоа влијае на некој аспект од нашите животи. Репортери без граници формираше база на податоци за следење на прекршувањата на медиумите во САД и да обезбеди преглед на условите за медиумите во различни држави. Во моментов започнуваме проект кој ќе испита колку точно се големи тие разлики и каде постојат. Така, на пример, ако сте новинар во Калифорнија, како што се спроведува со вашето искуство, како репортер во Јужна Дакота. Државниот индекс на слободата на печатот, меѓу другите предизвици, ќе ги испита факторите на вестите и плурализмот на вестите кои покриваат локални прашања. Како што започнува изборната кампања во САД, аналитичарите велат дека довербата во медиумите ќе биде важна. A... Мислам дека постои длабока корелација помеѓу довербата во информациите и моките на дезинформациите. Затоа сметам дека сите новински организации треба да се фокусираат на довербата. Се проценува дека околу 1.5 милијарди луѓе, вклучително и 168 милиони во САД, треба да гласаат во 2024 година експертите велат дека независното новинарство ќе биде клучно за поддршка на демократијата